Кражбата на улицата Јордан Златановски во Тетово се случила вчера во периодот од 9:30 до 12 часот и 30 минути. Цилиндер бравата од станот на 47-годишниот тетовец била обиена, а внатрешноста на домот пребарана. Одземени се повеќе парчиња златен накит, со што е причинета материјална штета, која, според сопственикот, е во висина од 200.000 денари. Полицијата извршила увид и работи на откривање на сторителите. Патничко возило Фиат Пунто, управувано од 53-годишен жител на Балиндол, се запалило во движење. Инцидентот се случил вчера околу 15 часот и 30 минути на регионалниот пат кој води од Мавровска крстосница кон Маврови Јанови. Огнот пламнал на десната страна од моторот, а возачот самиот успеал да излезе. За кусо време возилото е целосно изгорено. По извршениот увид ќе се утврдуваат причините за самозапалувањето на автомобилот. Материјалната штета се проценува на 120.000 денари, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово.